Секоја работа, па така и новинарската, е подложна на грешка. Јас како новинар вработена во медиумски информативна агенција, секогаш дека сум направила грешка. Меѓутоа, нашиот вид на грешки може би се малку поинакви од грешките кои што може да им се случат на другите новинари. Карактеристично за МИЕ, односно за агенцијското работење, е дека ние секогаш се држиме до официјален извор на информацијата. Доколку немаме официјален извор или официјална потврда на одредена информација, не ја објавуваме, се додека не се официализира или додека не бидаме 100% сигурни дека тоа е така како што го кажуваме. Меѓутоа, тоа на некој начин не штити од спекулации, од правање на грешки, давање погрешни информации или дезинформации. Од друга страна, тоа може да представува бариера во нашата работа, бидејќи некогаш кога точно знаеме дека нешто е така како што и другите медиуми пред нас го објавуваат, ние мора да се држиме до стандардот што го почитуваме. Се обидуваме да најдеме некаква модификација за да работиме и професионално, меѓутоа и сепак да бидеме во тек и во чекор со останатите медиуми во објавувањето на информациите. Јас лично, значи во мојата работа, во мојот ангажман во внатрешна редакција, сум направила грешки, меѓутоа тие грешки се повеќе од технички карактер, но и тој вид на грешки покажува дека не е мала грешка и дека може да предизвика одреден проблем или да настане одредена несакана ситуација. Дневно продуцираме по околу 150 вести на дневно, значи работата ни е многу динамична, сите медиуми преземаат од нас, се обидуваме први да објавиме информацијата од некој настан што го покриваме. Јас лично би го издвоила овој 1. мај. Беше, значи, ден на трудот, како секој 1. мај се организираат протести, синдикатите маршираат низ градот за да кажат својата порака за унапредување на правата на работниците. Бев дежурна на работа и на тоа дежурство сме во намален број на луѓе, значи бев сама задолжена, бев за покривање на сите маршеви тој ден, на сите синдикати, меѓу кои што и синдикатот на медиумските, на новинарите, самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници. Го организираа маршот заедно со синдикатот на културните работници, синдикатот на македонските дипломати и синдикатот, независниот академски синдикат НАКС. Го покрив настанот, продуцирав и фотографија, имавме продуцирано и видео, значи бев принудена да брзам за побрзо да го објавиме. Во тоа брзање го изгрешив името на представничката на НАКС. Наместо Мира Бетјар, професорката Мира Бетјар, ја напишав Ира и презимето не се ни сеќавам сега како сум го напишала во тоа брзање. Веста отишла така како што јас сум ја напишала, објавена, реобјавена од сите медиуми, бидејќи сите медиуми веднаш ја преземаат, значи веста на МИА. Беше отидена на TimeMK, на Google и во тој момент, значи секој што ќе ја побараше таа веста за тој марш на тие 4 синдикати што го организираа тој ден, ќе ја пронајдеа Мира Бетјар со погрешно име. Реакцијата ми пристигна после 1 час, значи веднаш изреагирав и сето тоа го искорегирав во веста. Дури и со неа се сретнав и разговаравме и лично и се извинив и објаснив дека ете се случуваат такви грешки. Меѓутоа, тоа веќе беше отидено на интернет. Иако ние го коригиравме, потоа медиумите не го реобјавија коригираното издание на веста и може би изгледа мала, но сепак не е мала грешка, бидејќи да смениш име на некоја личност што пренесува одредена важна порака во моментот и не е мала грешка. Се обидуваме овие технички грешки да ги сведеме на минимум, но понекогаш во брзањето да објавиме веста и да бидеме, значи, први и достапни за сите останати медиуми, ни се случуваат вакви технички грешки.